До базата на Гранит или за развој на комплет. Ја, многу моќ. Да. Уште се тргувам од невремето. Sorry. Да, тука веќе најударно, горе кај што бара луѓе. Сега тоа треба да пуштам на Да, и комисија да ја констатира и потоа до влада. Сега практично ние Така да, мене ми е познато. Сега така, претседател. Што ги имаме два проекта. Значи, тоа е стариот кеј, што е, се познава кај е старото. Тоа се е стариот кеј регионално. Новите проекти започнуваат од тука до има спортската сала. Спортската сала е сега тендерирана преку Министерство за спорт. 42 милиона денари е основната проекција и моментално е во евалуација самиот тендер. Ќе се реконструира комплет со кровна внатре, со машинство, со водоканализација, со противпожарни системи, комплет ново. Во однос на проект. Значи, едниот проект започнува од овде, кај што е малиот багер, завршува таму до некаде до после оваа лимината. Чекај, се ова ќе биде како шеталиште или Да, со трева ќе тоа биде? После заедно со Тони преку ЛЕР, што е раководител во ЛЕР, ќе си аплицираме, значи, проекти за да можеме да го доведиме. Двата проекти. Едниот кој што е финансиран од вас како влада, преку Министерството за животна средина, во висина од 42 милиона денари, почнува од лимената, оваа што е Кукичка, до крајот. Значи до таму, до дрва. Ќе се заврши. Ова е проект преку вас. Овој проект што го гледате сега, што се работи паралелно, кој што е исти изведувач, од овде до лимената Кукичка е финансиран преку ИПА програмите, преку кросбордер соработка со Благоевград. Значи, тука е висината 280.000 евра, со ДДВ, зборам, средства. И имаме плюс 700 ќе милион евра, отприлика. Е, така, да. И има, вие учествувате тука со 15% преку Министерство за локална самоуправа. А, тоа е плюс. Учество, да. И имаме паралелно на овој проект, имаме скејт парк кој што сега не се гледа од црквата, карши самата спортска сала, моментално се прави скејт парк и скејт паркот треба до крајот на месец август да биде комплетно завршен. Да. Значи, ние ќе имаме најубав кеј у државата. Тоа гарантирам. Кој се комплетира комплет, само ќе му најдеме некој содржини да биде по Ќе го отвори градот, не? Поинтересен, да. Согласно новиот генерален урбански план кој што сега е во подготовка, имаме уште еден мост кој што е на самата проектирана. Имаме пешачки имаме, значи, тука кај што е баш лимената оваа барака, позади неа има пешачки и после таму кај што се овие високи тополи, има нов мост проектиран за, дај Боже, некој да го најдеме средства да го направиме за дополнителен развој на градот. Пошто планираме да поднесеме сега скоро иницијатива за туристички град.